Пред почетокот на главната расправа имаше предлог од јавен обвинител да биде исклучена јавноста и да се исклучат обвинетите при евентуалното сведочење на сведокот Миле Алексовски. Имено таквиот предлог според одбраната беше неоснован и приговаравме на таквиот предлог бидејќи би било повредено начелото на непосредност, контрадикторност и повредено со тоа право на одбрана на обвинетите. Продолжи сослушувањето на сведокот Миле Алексовски и Миле Алексовски беше многу јасен и дециден. И го опиша во детали немилиот настан кој што се случи, за кое што јавноста знае, за жал, после неколку дена почина оштетениот Никола Саздовски. Имено она што ја прели чашата од страна на одбраната со цел да побара иземање на председателот на судечкиот совет е инсистирањето и укажувањето на судиите поротници во кои делови од поставени прашања и наведувачки прашања да одговори сведокот. Сведокот многу беше јасен и дециден во своите искази, а тоа е дека немало удирање и тепање после паѓањето на оштетениот Никола Саздовски, како што е впрочем во описот на самото обвинение. Токму и во таа насока од страна на одбраната од страна на одбраната беше побарано и земање на председателот на судечкиот совет. Можеш да го опишеш тој детај во однос на контрадикторност на која паднал веќе починатиот, кои биле действијата што ги преземале? Значи, со самото приближување на оштетениот имало удирање, имало караница, но при неговото паѓање двајцата од обвинетите продолжиле да се тргнат на кај возилото и на едно 20 метри тргнале да одат, а еден од обвинетите само замавал со, како што кажа, со стапалото кон неговиот врат и истиот исто така продолжил кон возилото и се тргнал од самиот место. Но за цело време сведокот објасни дека истиот бил свесен и немало удари после паѓањето на оштетениот, за жал сега починат Никола Саздовски. И токму во таа насока е и описот на самото обвинение, дека наводно истите тројца продолжиле да го удираат крвнички, иако знаеле дека бил паднат. Ова денеска што го слушнавте и вие е она што е контрадикторно со самото обвинение. Обвинетите не продолжиле да го удираат после паѓањето и истите тргнале на кај возилото кое што било паркирано на едно 50 метри од самиот немил настан. Со оглед на тоа што Бесир Белја и Скендер Демири на почетокот од судењето на минатото рочиште рекоа дека не чувствуваат вина за ова кривично дело кое што им се става на товарите, сега бе и препознаени од сведокот. Како се тоа ќе влијае врз крајот на судската постапка, бидејќи се гледа дека очигледно да брзо ќе заврши тој процес? Знаете како? Несомнено дека они биле учесници во тој немил настан. Но ако внимателно заприметите, одбраната уште самиот почеток, со вложувањето на приговорот и со укажувањето во воведните зборови, како и со слушувањето на малолетната девојка, сведокот Вероника Богдановска, укажува дека ваквата квалификација, а да повторам, е обвинети се за убиство став 2, каде што е наведено дека на свиреп начин е лишен, за жал, сега починатиот Никола Саздовски. Не може да опстои. Напротив, одбраната тврди дека во ваква ситуација обвинителството е озбилно ја постави квалификацијата и премногу тешко ја постави квалификацијата за ова кривично дело, бидејќи тоа не произлегува од материјалните, а и сега веќе и вербални докази за она што го тврди обвинителството. Навистина се поставува прашањето што обвинителството сака да постигне со вакво тешко обвинение. Дали треба да прошируваме истрага после притисок на јавноста, каде што знаеме за што беа обвинети тогаш осомничените. Тоа е насилство 386 став 6. Значи ние во самото
во самите воведни зборови укажавме дека најблиску со описот на действијата на кои што им се ставаат на товар, а тоа произлегува од материјалните и исказите на вербалните докази сведоците во истражната постапка, соодействува со кривичното дело насилство 386 став 2 или како друго кривично дело е нанесување тешки телесни повреди со смртни последици. Навистина се друго би било некомпатибилно со доказите кои што се ставени во самото обвинение. А патем да не заборавиме дека ова се преквалификува во потешко во истражна постапка после притисок во јавноста од страна на одредена навивачка група, но јас сум убеден дека судот ќе се издигне врз сето тоа и дека нема да подлегне под притисокот на јавноста и ќе донесе правилна одлука. Но после денешните сослушувања на сведоците за очекување и обвинителството да размисли дали понатаму да ги гони за ова кривично дело кој што им се става на товар.